Со доделување на признание на најуспешните ученици заврши чествувањето на патрониот празник на училиштето Коле Неделковски. Во изминатите денови беа реализирани низа активности во рамки на програмата за одбележување на патронот. Меѓу нив квиз натпревари, работилници, спортски игри, конкурс за најдобра фотографија. На денешниот настан присуствуваа голем број основци, кои допрва треба да одлучат каде ќе продолжат со своето образование. Вие сте секако на патот да изберете училиште. Изберете го она што вас ви се допаѓа најмногу, но овдека не само што ќе се здобиете со диплома за завршено образование, него ќе се здобиете со знаење. Ова е училиште кое што добива видни награди, како лидер, како државни натпревари, значи, најдобар ученик во Македонија, тоа значи нешто сепак, така? Значи, вие ја имате можноста да бидете дел од ова. По завршување на конкурсот за најдобра фотографија, денеска пристигнатите дела беа изложени во училиштето. Учесниците испраќаа фотографии на тема „Убавина во фотомомент“. Деновиве во рамки на патрониот празник, учениците од Средното Коле Неделковски ја изведоа и театарската претстава „Лови за да не бидеш уловен“, а се одржа и поетско читање на англиски, француски и руски јазик.